Зеглул Реджепи е името на новиот председател на Џудо Федерацијата на Македонија. Откако на вонредното собрание му беше изгласана недоверба на Филип Иванов и предходното раководство беше распуштено. До вонредно собрание дојде откако 12 клубови ја поттикнаа иницијативата за гласање недоверба, откако предходното раководство не ги исполни обврските за избирање на комисии, селектори на национални селекции, организирање на државни првенства, а не се почитувал ниту статутот на Федерацијата. Со тоа што имало дуплирање на функции и не биле сослушувани предлозите и забелешките на клубовите. Реджепи има долгогодишно искуство во џудото, а ја представуваше и Македонската џудо федерација на повеќе европски конгреси и слични настани.